Добро вечер, добре дојдовте, 24 анализа на 24 вести. 26 дена до 11 декември. Предизборијето одавна е започнато. Кампањата до прва се очекува. Атмосферата зоврива. Мафијашка престрелка поради одмазнички мотиви или предизборни покотници и политички пораки во Чаури, кои го навестуваат изборниот ден. Али Ахмети, каменуван во Куманово, ке се излеели граѓанскиот револт врз Дуи на 11 декември. Битката за четворката, бегство од пораз или пресуден мегдан за новиот господар на Илинденска. Ова беа само тезите за кои што вечерва ќе дебатираме. Јас сум Душица Мрѓа, вечерва гости во 24 анализа со Ѓорги Спасов, универзитетски професор. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер. Сашо Кликовски, политички аналитичар. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Ви благодарам што прифативте поканата за вечерашната дебата. А пред да почнеме со она што го одбележува предизборието и да изанализираме дали со тоа се предвестува и се навестува изборниот ден во Македонија, јас би сакал да го искоментирам оно што беше вест на денот денеска, односно судскиот бунт во Скопскиот кривичен суд, судиите против председателот Панчевски со писмо го обвинија дека е злоупотребува службената должност, и му наштетува на судот за лични потреби, вечерва таму и сериозен инцидент се случи. Ова е прв пат повеќе судии да се кренат против председателот на еден суд. Пред тоа имаше и кривична пријава против Панчевски, па контрапријава од негова страна. Господин Спасов, како го коментирате? Па мислам дека ова што се случи денеска во кривичниот суд е нормално и очекувано. После се оно што прави Панчевски во рамките на судскиот процес, после сите блокади што ги прави, после сите преместувања што ги прави на суди, после сите оние информации што имаме буквално за тортура што е спроведува према одреден број на суди, со нивното преместување те во овако што се судовите за прекршоци, потоа со оние распореди кои што наводно се апсолутно правени по политички избор само за се спречи правдата во Македонија, светам дека сигнал дошло време на некого да му дојде преку главата и да каже дека ваквото постапување од страна и на еден Панчевски кој што се чувствува заштитен од сегашната власт дека не може да се однесува. Панчевски во последно време води војна на сите страни, се расправа со градоначалникот и се обидува практично да се однесува како некој кој што е влезен во политичкиот процес дека да ги злоупотребува функциите, да го одзема материјали таму од инспекцијските служби да се заштити свој приватни приватен имот или приватна дивоградба која што е започнал, потоа влезе во сериозен судир со судија на собствен суд заради кого што го користи официјалниот сајт за да го напаѓа и да го обезвреднува и да води битка против него и на крајот да кажете има свој дури приватен овако што е Facebook под лажно име со кое што се расправи и дава разни квалификации за специјалното јавно обвинителство за адвокатите и за многу личности од областта на судството. Мислам дека е тоа крајно недолично однесување на претседателот на кривичниот суд го деградира целосно како од позицијата во која што тоа се наоѓа. Тоа не создава добра атмосфера во судството и мислам дека ова што се има случајно денеска во судството како реакција на определен број на судии е конечно нешто што вика, знаете, овако дошла состојбата зоврела до точка до која што не може да повеќе се издржи. За мене е тоа здрава реакција на делот судиите и сметам дека само со такви здрави реакции може се укажува на една узурпација од страна на претседателот на кривичниот суд која што трае веќе подолго време и која што доведува до тоа да луѓето чувствуваат дека тој кривичен суд е директно ставен во функција на обструкција на правдата во Македонија. Мекликовски, случувањата во кривичен суд доаѓаат по извештајот на Европската комисија, каде што Македонија доби сериозни критики во областта на судството, но и по интервјуто на председателката на Врховниот суд Лидија Неделкова, каде што и самата таа се огради од однесувањето на председателот на кривичниот суд. Денеска тоа продолжи со пријави од неговите колеги. Мислам дека овие случувања само потврдуваат дека ние имаме тешкоти и ниска свест да ги раздвоиме различните сфери на нашиот живот. Дали е тоа партија од држава, дали е службено од лично. Значи, ние постоиме во различни функции и мораме да бидеме свесни за различните функции кои ги извршуваме и да се водиме да разграничиме. За мене
непристойно да се заканувате со судство кој сте вие председател. Човечка е непристойно во спорот со Обштината Цента. Во најмала река. Да, мислам, бидејќи тоа ќе се сведе на кадијате тужи, кадијате суди, старата поговорка од други времења. Мислам дека мораме сите да работиме на развој на таа свест, да ги разграничиме нашите различни сфери на постоење и действување. И добро што има таква реакција, меѓутоа за мене не би исклучил дека се тој превирање внатре во судството, земајќи во предвид и критиката што неодамна дојде од председателката на Верховниот суд. Сепак недоволно имам знаење за тој дел, така да не би коментирал повеќе. Сакам тука само мала дегресија, уште едно подпрашање на оваа тема. Премногу имаше гласни барања од повеќе субјекти за формирање на специјална оделинија во кривичниот суд, кој што ги суди предметите од специјалното јавно обвинителство. Партиите беа никако не многу гласни во тоа. Сепак се сведа на крајот дека тоа не е ништо што излегува од пржинскиот договор. Колку ваквата ситуација во кривичниот суд, како што е во моментов, секој против секој условно, може да биде аргумент плюс за една таква нешто? Но дефинитивно има аргумент за такво нешто се направи. Дори и судијата на Враховниот суд, Лидија Нелковска, неодамна во најзедно интервју изјави дека тоа не е грев да се направи такво нешто. Не мора да се формира ни посебно судско одделение, ни специјален суд, него треба се определа само неколку судии на кои што ќе им бидат доделени предметите кои што доаѓаат од специјалното јавно обвинителство и само со нив да се занимава, за да може се обезбеди таа процедура која што се очекува од едно независно судство. Оттаму сметам дека таа грешка што е направена со пржинскиот договор, што не е формиран и специјален суд, нас сега ни се одразува како буквално блокада на сето она што го прави специјалното јавно обвинителство. Вие ги видовте статистичките показатели. Нема барање на од основното јавно обвинителство за притвор или за било какви мерки за обезбедување на сведоците во текот на извонредната постапка, кој што ги нема прифатено било кој суд, а од друга страна ништо ниту едно од барањата на специјалното јавно обвинителство не е прифатено. Се работи всушност за една генерална обструкција која што постои и судот тука игра улогата на главниот обструктор на правдата. Мислам дека Панчевски во сета таа работа со тие неговите ноќни доаѓања со преспределувањето на судиите одигра и игра се уште една многу суштествена улога заради која што ова и се случува во Македонија. Дури сметам дека овој тип на условно да го кажеме конфликт кој што настанува во самиот основен суд или меѓу Врховниот суд и основниот суд може да биде многу продуктивен. Затоа што конечно се будат луѓе кои што имаат и свест дека не мора да бидат под политички притисок само на власта и дека дефинитивно ќе мора да се одбрани професијата, да се одбрани интегритетот на личностите кои што наоѓаат во тој суд. Не сека никој всушност да се подложи под на некој начин стигмата на целиот суд и не сека да му дозволи на Панчевски да говори во име на целиот суд кога тие зе реално мислат дека има свој интегритет, различно размислуваат и сакат различно да делуваат во целата таа работа. Може би тоа ќе биде еден од иницијалите за реални промени во судството и доаѓање до практично судски одлуки кои што се во согласност со правдата и со законите во Република Македонија. Сега, ако е само председател на судот проблем, веројатно е полесно да го смените председател на судот, него да се носат нови закони, нови... А реално и мандатот му е истечен на Панчевски. Нови, таму имаше, нови, заврши мислам, конкурсот за нови председател. Ако е тоа проблемот, мислам, бидејќи не е докај јасно кој проблем со кој решение сакаме да ги решиме. Ако е проблемот дека има селективно поставување на судии на случаите на специјалното јавно обвинителство, тогаш да се решава проблемот со тоа што ги поставува судиите, а не со специјални одделенија. Мислам дека секако таа дебата ќе остане за после изборите и ќе имаме доста време по изборите да дебатираме на оваа тема. Скопје неноќеска ги разбудија покутници на Партизанска. Многу малку има официјални информации за тоа што се случуваше неноќеска. Официјален сообштение или пак пресконференција од Министерството за внатрешни работи нема. Има изјава на дополнителниот заменик министер за полиција Оливер Андонов, каде што тој вели дека оно што
е нападнат, односно, е познат во јавноста по политичкото делување и по криминалното досие кој што го имал во полиција. Оливер обвини дека директно, индиректно, за тоа стои СДСМ, бидејќи како што рече... Кој е Оливер? Оливер Антонов, се извинувам. Антонов обвини дека за тоа стои СДСМ. Има многу нејаснотија околу тој, тоа што се случи, затоа предпоставам дека не би можеле токму случката да ја анализираме. Меѓутоа, колку сето тоа мириса на политичка заднина или на мафијашка присметка и колку можеше да биде показател за евентуални инциденти во предизборијата, господин Спасов? Во општество во кое што не функционира правната држава, треба се очекува дека ќе постојат групи кои што ќе се обидат да ја земат правдата во своји раце. И тоа е најстрашното што може да се случи на Македонија. Ние можеме се соочиме со мафијашки пресметки во Македонија кои што може да имаат и политичка заднина само заради тоа што не функционира правната држава. Ако некој пред извесно време се заканувал на некого со убиство, со било што и така натаму, а полицијата не преземала никакви мерки за да се преиспита реалноста на заканата и да се види од кого тоа доаѓа и да се спречи таков инцидент, тогаш ви имате таква ситуација во која што тоа реално може да се случи, а потоа од другата страна некој кој што оценили дека бидејќи постојат реални закани, ние пред да реагира државата ќе си го решиме проблемот на свој мафијашки начин. Она што се случува во Македонија, јас мислам дека е стравично, не се случувало во изминатите години никогаш. Денес каде се случува мафијашка пресметка на сет партизанска, некаде околу полноќ или пред полноќ, каде што може да загинат луѓе кои што шетаат во тоа време полициите, мислам тоа е стравично со Македонија. И од тоа мислам дека дефинитивно Оливер Андонов ја злоупотребува функцијата за политички цели. Не се знае кој стои зад мафијашите, според моја оценка немаат боја политички така на тоа. Може тоа не да се скрија за некакви, како ти кажам, политичка заштита од една или од друга политичка партија. Меѓутоа, мафијашкиот систем мора да биде спречен од страна на правно уредена држава, од страна на независна полиција. Може да не се прилее тоа? Или да се злоупотреби во предизборни цели? Или во изборни цели? Видите, вие секој настан може да го интерпретирате на свој начин и да го злоупотребувате за своји политички цели, обвинувајќи едните или другите дека работат во корист на едната или другата партија. Меѓутоа, мора едноставно Македонија да сфати кога се работи за ваков тип на политички пресметки, за ваков тип на мафијашки пресметки. Тоа е мафија која што нема боја и со која што може да изли се спротистави целата држава. Ако некои луѓе биле оставани во позиција да можат неказнато да казнуваат, да убиваат и тоа да не бидат откриени, тоа значи дека е создан веќе една атмосфера на неказнивост. Македонија се соочува со проблемот на неказнивост на одредени структури. А од друга страна се соочува со тоа дека и тие извршени убиства потоа не најдуваат на нивно разрешување, што доведува до тоа да некои другите рекат бидејќи не функционира правна држава, оние што ми нанесува штета на одреден начин или што ми се заканија по животот, никој не ги контролира, јас ќе ја земам правдата во своја раце за себе се заштита. И мислам дека е тоа многу опасен тек за државата, па и во насока на она што се случува пред изборите. Многу често во последниот период случаме за криминално-полициски местенки, за криминални групи близки до некој, одработуваат за некоја партија и така натаму. Колку може реално, условно, тие криминални групи, то колку стварно постојат и се близки до една или до друга страна, да бидат злоупотребени во однос или ангажирани, еве, за инциденти на избори? Колку е реална таа можност? Ја мислам дека употреба на зборот мафија во Македонија е претенциозно, бидејќи мислам дека ние немаме капацитет да имаме мафија. Мафија има Бугарија, кај што имаше над 150 ликвидирани пранешни премиери, министри, директори на големи компании, слично, или Србија. Мислам дека збориме за насилни групи, што е или насилнички групи, што е далеко од терминот кој го користат во овие другиве соседни земји. Тоа е едната работа, мислам дека да е вистинска мафија, ќе беа ликвидирани луѓето, немаше постојано да преживуваат луѓето. Значи, овие се насилници кои во насилството не значи дека нема да има погинати, треба да се реагира. Второ, за неказнивоста, ние имаме многу подлабок проблем со неказнивоста. Значи, ние имаме убиства кои се неразрешени со години, со години. Имаме амнестија за злостовство што се случи во 2001 година. Така да, дека може ли луѓето да поминат неказнато, одамна се случува. Како ќе се справиме со сите тие работи? Мислам дека најдобро покажа 2008 година. 2008 година имаше насилство на изборите. Инцидент. Погина човек. Да, погина човек.
што доведе до полициска акција и мислам дека беше уапсен групата на Красничи и таа беше осудена. Да, после тоа населените изборни циклуси немаше насилство. Но имаше и се извинувам, и доста функционери од ДУИ кои што беа извршуваа изборни нерегуларности, инциденти на избори, па помина така. Се уште се актуелни функционери. Значи пораката моја како со Красничи дека мора жест, значи на сите обиди за изборно насилство мора жестоко да се реагира, да се превенираат, бидејќи ние сега зборуваме за одење на чекој понатаму, а не враќање три чекори назад. Дозволување на било каков облик на помало насилство, не тоа што се случи вчера, е недозволиво. Ми се чини дека трката по Партизанска се случи на неколку раскрсници кај што има камери. Па јас се надевам дека МВР нема да им треба многу денови да ги прегледаат камерите и да видат што се случило и да имаме службена верзија на настана, за да се оневозможат спекулациите кои неминовно ќе настанат. Само ако дозволите, квалификацијата. Македонија нема мафија, има мафија во сите соседни држави. Јас абсолютно не согласувам со таквата квалификација. Ако имате едно општество во кое што одредена група на луѓе може да украде огромна маса на пари да изнесе од земјата, истовремено да биде заштитено од судскиот систем, а истовремено да има создадено одредени структури кои што се паралелни структури, кои што се некој вид на овакваше агенции за обезбедување, чии што представници може да се случи и да згазат луѓе и да бидат осудени само со условна казна за 6 месеци, се создава систематски еден систем, една привилегирана група која што во одреден момент мисли дека може да прави што сака. Таквата структура, разбираш, она предизвиква создавање на луѓе кои што сакаат да го земат законот во своји раци. И јас мислам дека ние не сме далеко од практично реални пресметки. Дали е мафија кога ќе премине бројката на 50 убиени во меѓуте пресметки или 40 убиени во пресметки, тоа не е критериум за определување дали ние канистис не создава реално политичко подземје кое што на некој начин е поврзано со политичките процеси во земјата и е под заштита на некои кои што тоа го дозволиле само заради своите егоистични интереси. Од тоа мислам треба да бидеме внимателни. Треба работите ги именуваме со вистинското име пред тие добија демензии од кои што веќе никој не ќе може да ги контролира. А со кажувањето дека ова се само насилства, сидни групи кои што меѓу себе ете така се обидуваат да се пресметуваат, а дека во државата ние немаме сериозна мафија, ја мислам дека не се добри за точната дијагноза на она што ни се случува во Македонија. Одра реплика или? Да продолжам. Значи, зошто се обидувам, зошто прашувам дали може инцидентот вчера што се случи на Партизанска да биде само предвезник на изборите, тоа го поврза денеска токму дополнителниот заменик министар така за полиција Оливер Андунов, кој што кажа, јас не тука ќе ја изцитирам изјавата на Оливер Андунов, за жал се докажа дека она што јас го говорам во изминатиот период, дека со противзаконските поставувања во МВР, со врските на СДСМ и министерот Спасовски со криминални групи и поединци, само ја зголемуваме тензичноста и тоа не помага во зголемување на безбедноста во државата и на граѓаните, рече Андунов, тој изрази сомневање дека е можно вакви инциденти да има во текот на изборниот процес. Значи, самиот дополнителен заменик министер, кој што е во МВР, или треба да гарантира за безбедност на изборниот процес, ваквите инциденти ги поврзува со можни насилства на изборниот ден. Тоа е давање на однапред алиби, дека што и да се случи во Македонија, ќе биде резултат на некакви насилнички групи што ги регрутирал министерот на полицијата. Тој дополнителен заменик министер, кој што е таму ставен, меѓу другото да обезбеди регуларни фер избори, да соработува заедно со министерот за внатрешни работи, сега се обидува од целата оваа работа да извлече некаква политичка корист и да каже дека насилни групи кои што ќе се организирани во рамките на министерството за внатрешни работи ќе прават вакви инциденти за да имаме нерегуларни избори. Тој се знава да најава за инциденти. Тој се слушали што зборува. Не, тој едноставно зборува будалаштини, да простите на изразот и така натаму, затоа што едноставно овие луѓе
кој што, за кој што слушнавме дека имало некаков инцидент, за кој што не се знае нити кој на кого пукал, нити зошто пукал и така натаму, он однапред уште пред излезе со било какво сообщение Министерството за внатрешни работи, веќе преудицира дека тоа е резултат на некакви групи што ги формира, што ги формира министерот за внатрешни работи, чија што основна задача е меѓу другото да обезбеди справедување на изборниот процес во рамките на мирна и ненасилна атмосфера. И мислам дека тоа е класично политичко подметување кое што апсолутно ќе го гледаме денови. А добро, може и да биде превентивно, еве. Да не го подцениме и ова, ако не, да не ја подцениме мафијата, зашто да нема и друга мафија, и трета мафија, и четврта мафија, мислам. А нека биде предупредување. Значи ако има насилство кое е поврзано со изборите, мора да се реагира како што се реагираше во случајот на Крсничи. Во овој случај подобро превентивно, бидејќи тогаш беше избрано насилство на денот на изборите, значи подобро превентивно. Министерот и дополнителниот заменик министер имаат доволно надлежности да ги прегледаат камерите, да се утврди службена верзија и да се постапи по закон доколку има основ за тоа. Мислам дека ние премногу долго во земјата збориме за насилници и криминалци, а никој не сапси. Значи, двете политички партии зборат за едната и другата страна, а нема апсења. Дополнителниот заменик министер, доколку знае и смета дека има такви, мислам дека има доволно властувања да преземе законски мерки, а не прес конференција. Мислам дека во оваа изборна кампања ќе има уште доста такви изјави. Меѓутоа, еве, нека биде тоа дување во јогурт. Дај Боже да нема никаква ескалација. Тоа превентивно е истовремено обвинувачко. Он не кажува дека постојат вакво што е насилни инциденти кои што треба да бидат разрешени. Него он веднаш оди во селата таа приказка дека ова што се случува, дека е резултат на вакво што е условно кажано слабостите на министер за внатрешни работи. Дополнителен министер за внатрешни работи е постоен од таа позиција. Што ќе беше ако денес изредеше министер за внатрешни работи и кажеше дека ова е резултат на, не знам тамо, слабостите кои што се организирани Министерството за внатрешни работи во целокупниот претходен период, а разните групи кои што до сега се работували со власти да избедуваат и така. И се надам дека нема да има жртви, дека ќе помине подметнување кои што овој случај дека ќе преживеат на дипломатијат. Очекувате ли лично инциденти на во предизборијето, па и на изборијето? Ден. Значи, ако остане јасна пораката од случајот со Крсничи од 2008 година, дека секое насилство најрегорозно ќе се казни... Мислам, во однос на тензијата што се крива во натоставо, најавите за валка на кампања. Тензија од секоја сме имале на сите избори, се историски кај нас и сите имат големи дози на негативна кампања, на валка на кампања. Мислам дека не би било необичано. Сега, нели, тука е постојано прашањето на одговорността на политичарите. Колку поляризација може да предизвиката, после која може да почне да се случува изолирано насилство како вистински инциденти, не како планирани инциденти. Еден од примерите беше обвинувањата против Чанка во Америка, каде што после жестоки обвинувања имаше некој убиство во организација за планирање на семејство. Влезе човек и почна да пука во постоите. Значи, прашањето на одговорност на чинителите, колку поляризација ќе предизвикаат во обществото, после која може да се случи спонтанно насилство, некој да му пукне филмот и да почне да се... Тоа е насочено насилство, тоа е потикнато насилство. И затоа мислам дека малку поголема одговорност према изречените збори, малку да... Ја разбирам дека мора да има и негативна кампања, и меѓутоа мора малку да се смират страстите, бидејќи со оно што го говориме, ние придонесуваме кон еден или друг контекст. Дали контекстот ќе биде смирувачки за фер и демократски избори, ние треба да имаме посмирена атмосфера.
поизилена, потензична атмосфера ќе создаде проблеми сигурно. Кампањата може да потикне насилство. Ако клучните луѓе, например, од власта, постојано говорат во еден момент, дека ние сме изложени на операција од странски служби, од центри на соседните држави кои што сакаат да уништат државата, дека овде се работи за договор за растурење на државата, дека постои опасност за овако што е државата да после ова да ја нема, дека луѓето кои што се во опозицијата сега се во директно соработка со странски служби само за да ја снема државата. Тие реално потикнуваат во одреден момент одредени луѓе кои што викаат слушај, ние имаме за обврска да ја браниме оваа држава, можеме дури да почнеме да убиваме оваа држава ако со таквата логика. Ти не знаеш практично до каде ќе стигне твоите пораки. И на кого ти ќе му кажеш, на кого ти ќе ја потегнеш раката, чие оружје ќе потегнеш во рамките на таквата кампања. Оттаму треба се биде многу внимателен. Вие можете да водите кампања од типот на тоталитарен вид, дека постојат внатрешни и надворешни пријатели и така нато. Меѓутоа, кога кампањата ќе добие таков тип на говорна омрза, во кој што вие ја издигате дури политичката борба на се или ништо, дека дури само ако нив ги нема, тие не пријателите, ние ќе живееме мирно. Тогаш вие реално потикнувате нешто за што вие ќе сносите одговорност. Знаете, постават потикнувачи, постават извршители. Ако вие ја потикнувате со вашиот одговор таквото насилство, тогаш не очекувате дека ќе имате мирни избори. Може би некој оценил дека само во услови на големо заострување, само во услови на големи насилства, дека ќе биде исплашен особено неопределениот избирач да излезе на изборите и дека тоа ќе му донесе некаква предност во изборните резултати. Ако некој влегува во кампањата со таква идеја, тогаш тоа е многу опасно. Тогаш, за да ја заштити со собствените политички позиции, он ќе направи уште поголема штета, затоа што потикнува омрза, потикнува насилство, потикнува некои луѓе кои што недобро го разбрале тоа што ти го кажуваат и така нато, да ја земат правдата во своји раце и да кажат што има јас да чекам, разјаши да ги убивам овие непријатели и национални предавници во Македонија. И се додека тој говор постои така во јавниот дискурс, се додекаш постои опасност да се случуваат такви настани. Тука правиме пауза за реклами и се враќаме со дебатата во студиото. Толку сум среќен што те имам, ти благодарам, а благодарам значи мерси. Мерси. Задоволство е да се избира од уникатна колекција на најпрефината чоколада. Мерси е моето благодарам. Мерси за тоа што си ти. Оваа среда, најниската цена во градот. Само за вас. Портокали 1 килограм за само 28 денари. Единствено во Тинекс. Томи е приказна за вкусот и за апсолутното уживање во храната, каде што единствената швајцарска рецептура представува синоним за проверено добар квалитет, каде што сите состојки се внимателно одбрани, измешани и доведени до перфекција. Бидејќи само така, доброто може да стане најдобро, просечното надпросечно, а вкусното највкусно. Томи Майонез. Ние вкусот го сваќаме сериозно. Ви благодариме за заеднички поминатите 150 години. Таа пристигна, толку бистра, избалансирана, кревка, а сепак толку мокна. Во целосна хармонија со природата. Роса во ново стаклено шише. Нежна, како капка роса. Ги одбрав Golden Art. Затоа што квалитетот и долготрајноста ми се најважни. Затоа што ми требаше дом, не само стан. Среќа е кога скокаш од радост за твојата награда. Во големата наградна игра со VIP Prepaid. 77 iPhone 6S чекаат на тебе. Со секое надополнување влегуваш во игра за iPhone. Колку повеќе надополнуваш, толку повеќе шанси за награда. Само со VIP Prepaid. Повеќе за вас. VIP.
Стоп за двата типа на кашлица. Со Хербион сирупите против двата типа на кашлица. Хербион. Два типа на кашлица. Различен пристап. Рамстор го слави 11-тиот роден ден, а вие добивате извонредни подароци. Уникатниот Citroen C4 Cactus за најсречниот добитник и ваучери од по 11.000 денари за 111 добитници. Направете сметка над 1.000 денари во кој било маркет Рамстор и учествувате во наградната игра. Рамстор. Доби повеќе. Живеј подобро. Корисниците на Листерин имаат поздрави непци и појаки заби за две недели, а здрава уста може да ви донесе широка насмевка. Може би затоа корисниците на Листерин се подготвени да застанат во првиот ред на концерт, каде што таа насмевка може да ги доведе на бина. И да, тие може да свират. Корисниците на Листерин имаат широка насмевка и може да станат рок звезди. Нашето истражување за смелост го докажува тоа. Осмели се. Прича се да ќе ова зима бити хладна и вирусна. Што се тиче хладноќе, мој комши и јас сме се побринули да нам не буде хладна. А што се тиче вируса, брине се G132 Plus Natural и International Health. Живи били! Добро дојдовте назад во студиото на 24, анализа 26 дена до 11 декември, што може Македонија да очекува, ќе имаме фер и демократски избори или пак она што се случува деновиве може да се излее на изборниот ден. Дебатираат Сашо Кликовски, политички аналитичар, Ѓорѓе Спасов, университетски професор. Е, сега тука би сакала да преминеме на вториот дел од емисијата, она што во изминатиот период крина многу врева, најмногу на социјалните мрежи, односно фаворитите и кандидатските листи кои што ги поднесоа најголемите партии, во албанскиот блок најмногу врева се крина за СДСМ и за ВМРО-ДПМН. Дик заврши со потврдувањето на кандидатските листи, 11 кандидатски листи одат на избори, две беа отфрлени. Најголемо изненадување би можело да се нарече, иако во изминатиот период, пред да се финализира кандидатската листа на ВМРО-ДПМН од партијата, го најавуваа како можно, е преселбата на лидерот на ВМРО-ДПМН во четвртата изборна единица, односно лидерски дуел на Груевски и Саев. А зашто не изненадување кандидатурата на Заев во избор на единица 4? Бидејќи до сега понајавите негови лидерите за шестката? Лидерите се натворувале во избор на единица 1. Затоа што Заев секогаш се кандидирал во избор на единица 4. Затоа што тоа би било... Ама не бил лидер на СДС. Ама не бил лидер на СДС, ама не значи дека лидерот треба се кандидира ако не е во Скопје во истата изборна единица. Така што тоа, таа паралела не стои во врска со тоа зошто Заев се кандидирал во изборната единица. Ова е вистинското прашање што го постави Душица. Зошто Груевски отиде во изборната единица 4? Ајде тоа да го дебатираме. Помилено? Ви изненаде? Јас не сум изненаден дека отиде во изборната единица 4. Беше логично за мене да отиде во изборната единица 4. Поради две причини. Прво да го предизвика директно Заев, а второ да ја неутрализира кандидатурата на Любчо Георгиевски во изборна единица 4, односно да го намали на минимумот одлив и да потенцира еден добар резултат во ситуација каде што во изборната единица може би еден не би можеле да ги повторат резултатите од 2014 година. Така да, за мене тоа е една ситуација која беше интересна за обсервација. Втората ситуација за обсервација е дека оно што во кулуарите разни се спомнуваат како можни следна генерација лидери на водечките партии, всушност се случуваат во изборна единица 1, иако Никола Тодоров во изборна единица 2. Така што јас колку што би ја следел изборната трка во изборната единица 4, би ја следел изборната трка во 1 до некаде во 2. Дали покај соочувањето на сегашните лидери во четворката имаме можно соочување на можни лидери во изборната единица 1. Не вака спекулативно да го поставам. Тоа, иако имаше и други изненадувања нели на избирачките листи, ма ќе преидиме на другите од како ќе завршиме оваа дебата со четвртата единица. Имам само подпрашање. Опозицијата ова го толкуваше како бегство на лидерот на ВМРО-ДПМН од сигурен пораз во единицата.
Па, нормално дека двете страни ќе го толкуваат така како што им одговара, дека едната страна ќе вели дека Заев бега во четворката, а дека Груевски го ќе се соочи со него во нема кај да бега во четворката, а СДСМ ќе говори за тоа. Ќе видиме какви ќе бидат резултатите и нените на другите. Меѓутоа, за мене нормално е да се обидите да лидерите ги употребите таму кај што мислите да можете да ги оптимизирате резултатите на, на партијата. Да, јас се согласувам со таа констатација дека бегањето на Груевски од изборна единица еден е бегањето од сигурен изборен пораз. Обвинување на опозицијата беше тоа. Не обвинување, тоа е мислење кое што е засновано пред се врз основа на резултатите од претходните избори. Изборната единица еден е единица во која што Стево Пендаровски на претставителските избори доби речиси 90.000 гласови. Тоа значи дека он сам во општината Центар доби 56.7% од гласовите. Не доби толку гласови. Не доби СДСМ, ама доби Стево Пендаровски, а Стево Пендаровски е клучниот практично контра ова кој што е кандидат за во изборната единица 1 и оттука се очекува апсолутно дека изборната единица 1 ќе биде со ова кој што е победничка изборна единица. Груевски не ќе можеше да го преживее тој пораз и мислам дека се направи тактика на таа ова кој што изборна единица да го постави Никола Поповски за кој што во кулоарите се зборува дека би можел да има амбиции за еден председател на партијата или еден премиер за да може да го дискредитира и да каже дека еве поразениот всушност и нема право на таквата позиција. Од друга страна, Груевски, ако га виде дека не може да победи во изборната единица 1, сосема беше јасно дека најголеми шанси може би имал во изборната единица 4, во која што постојат многу мали од 8 прилепка и што го имаат овако што е градоначалникот Марјан Ристински, многу мали оштири, кои што он би можел од прилика да ги менеджира тоа урбаната население со неговите методи на пропаганда како што беше, бидејќи знае, веќе кој не водише национална политика, него политика на градоначалник на Македонија, со отварање на разни патчиња водоводи, детски градинки, едно, друго, трето, пето и таму каде што населението е посиромашно во целина, каде што може едноставно сета она негова популистичка пропаганда преку субвенционирањето земјоделството, преку одредените наводни проекти за изградба на мали патчиња, тирија кумиреши и така натаму да манипулира, а мислам дека ќе може исто така многу полесно да го исконтролира. Во малите места, политичките партии точно знаат структурата на избирачкото тело и можат точно да ги излечат гласачите на избирачките места, надевајќи се дека на тој начин, со тоа рурално население кое што мисли, во кое што мисли дека има поголема подршка, дека ќе може да оствари некаква победа во изборна единица 4, иако јас мислам дека таму не му сега му се компликува многу со судбата, не само заради тоа што Заев, кој е градоначалник на Струмица, кој што победува веќе три пати во Струмица, му е против кандидат во таа изборна единица, туку што за против кандидат го има и Лјупчо Гергиевски, кој што ќе апелира пред се на вистинските ВМРО-овци да не гласат за ВМРО-то, заради тоа што промените ги доживуваат и како промена во сегашното ВМРО да помене со една нова модерна национална програма, а истовремено коалицијата за правда и промена го има таму како кандидат и Слободан Богоевски. Така што мислам дека Груевски во изборната единица 4 ќе се соочи со сериозна кампања против него, наспроти неговиот обид да тоа го претвори он во личен дуел меѓу него и Заев, како што се обидува денеска со најновиот телевизиски спот, кого го сакате вие за премиер на Македонија, мене или Заев. Меѓутоа мислам дека таа негова приказка за тоа кој сакате да ја води Македонија, значи Груевски се одлучи да биде кандидат во четворката, откако знаеше дека таму ќе видат кандидати Заев, Лјупчо Гергиевски и Слободан Богоевски. Значи, таа е свесно донесена одлука. Многу полесен и по-добар резултат Груевски ќе створеше во изборната единица тројка, бидејќи ВМРО-ДПМНЕ има одлични резултати во изборната единица 3. Штип е централен град во таа изборна единица со добри резултати. И тогаш, ако збориме дека Груевски отишло на местото кај што мисле дека ќе биде полесно, идеална за лесно поминување за ВМРО-ДПМНЕ, односно за Груевски, е тројката. Не е така. Дозволите само да кажам. Груевски, не знам дали забележувате, всушност, он во момент кога почувствува дека го губи на некој начин да тлото во партијата, со сето ово што случуваше од бомбите, па наму, со специалното јавно обвинителство, он реши битката всушност да ја претвори на едно лично ниво. Бидете меѓу мене и Заев.
нему тројката немаше никако да му одговара. Тука сака целата битка да претвори во битка на титаните. Меѓу мене и Заев. Јас сум тој кој што народ не сака, а Заев оној кој што кого се уште нема доверба. Отиде на еден вид на она што се вика, дајте, бирете кој сакате да ве води. Јас или Заев. Немаше нему тројката ништо да му значи и немаше никаква кампања да води во тројката, доколку го ја немаше оваа димензија. Он добре, од... значи е свесен избор. Одиво, дека не видов дека се љупчи и слободен таму. Не, одиво четворката за да го прави тоа со намера дека всушност луѓето сеќе заборават, дека нема да дискутираат нити за проблеми што се направи, нити за криминалот, нити за било што, туку дека ќе издегне битката како ниво на една председателска трка во која што луѓето ќе треба се определуваат меѓу него и Заев, за кој што он мисли дека со својата кампања дополнително ќе може да го сатанизира и да го овако што е дискредитира во рамките на изборниот процес. Меѓутоа, јас кажам, па не можеме да тврдиме дека Стево Пендаровски ќе го повлече целиот СДСМ нагоја во единица. Значи, можеме Пендаровски... да разграничиме сега или е битка на личности, или не е битка на личности, веројатно едното и другото. Мислам дека ова ќе биде значено за еднината и на Македонија и на двете партии, како ќе се одвиват овие изборни единици. Оно што би сакал да го забележам се две други работи на партиските листи. Првото е отсутството на скоро севкупниот извршен севкупната извршен ешалон на ВМО ДПМН од изборните листи надвор од Николовците, Груевски, Поповски и Тодоров, значи ги нема покренели Јанакиевски, Ставевски, Енкуловски, ги нема ни Пешевски, ни Ристовски, ни Спасов, ни Бешковска. Мислам дека, колку што можам да видам, нема ни еден од министрите или замениците министри или повисиката извршни ниво, што е новина во настапот на ВМ ДПМН до сега, тие бе редовно доста високо на листите. И втората работа, дека двете партии се одлучија за повеќе прагма, не многу идеологија во собирањето на гласови, значи секој глас се бреше, така можевме да го видиме друштвото на Српската напредна странка со СДСМ и титовите леви сили со ВМРО ДПМН, каде што нели осен пребројување на секој еден глас што евентално би можело да се донесе, не гледам многу какви заеднички цели и вредности ги собрало делот овие коалицијски партнери. Ви изненади, бидејќи само ги набројавте. За делот нив не е изненадување што ги нема, бидејќи ги немаш и во на листите кои што требаше да бидат за јунските избори кои што се одложија, Јанакиевска и Јанкуловска, ама изненадување ли вие што го нема Диме Спасов, а што Канчевска Милевска остана високо на листата? Не, добро го нема ни Пешевски, не само. Да, и Пешевски. Беше редовно високо на листите и неколку други уге кои беа високо на... Овие две личности беа споменувани многу во последниот период. Канчевска Милевска заради постапката на СЈО, Диме Спасов заради инцидентот што се случи. Значи, јас само го констатирав, не би можел да го... Изненадување ли вие што е таквата рокада? Што Спасов го нема, а Канчевска остана? Па да, бидејќи по логиката на останатите отсутство од листите, би требало тоа да значи, бидејќи добро дел од, односно сите од извршната власт, надвор од тројцата Николовци ги нема. Така да по логиката би требало веројатно и бети да ја нема на кандидатските листи. Мислам дека партиите се однесуваат прагматично кога ги составуваат своите кадровски листи, изборни листи. Тоа е несомнено тежок процес, бидејќи треба да ги имате пред се раководството лидерите од својата партија, треба да имате регионална застапеност, треба да имате 40% жени, треба да имате од коалиционите партнери, треба да имате од младите и тоа кога се составува листата е доста еден компликуван процес. Јас сум учествувал со состојањето на такви листи и знам дека не на крајот секогаш кога се составуваат листите има многу незадоволни од како изгледаат листите. Меѓутоа, мислам дека двете партии настапија доста прагматично во составувањето на листа. Откако Груевски рече дека тој ќе оди на изборите, веќе не беше важно дали не ќе биде некој друг. Тоа е символот на партијата и за него воопшто не е битно дали ќе беше сега и Сашо Мијалков на листата, дали ќе беше и Гордан Јанковска, дали и Милен Јанковска,
energetske biće, to je isto to društvo. On go simbolizira svjetlo to što svi te tije ga imat napravljeno. Da li će biti kančarska, li će biti dime spaso s ono njegova incident što ga imaše, dovede do jedno tako masovno podsmevanje. Tako. Na tomu koje što ljudi to shvatio da je kad toliko kubide na listate, će mu se vrati u ramkite na izborna kampanja. I bega to to od natamošno posramotuvanje nekoj ličnosti, zato ga imat ovije što ga imat ličnosti. Međutim, tije što ga imat postavljene ličnosti, za koje što sega Grujevski misli da se ličnosti koji što ne se povrzani sa bombite, sa kriminalom, zari to što ne gine. Jedinstveno, mene mi je žal što ga nema Vitomir Pešovski, bit će mnogo dobro go peši, to jedno ime ima i sega će kampanjata na Vamaro vjerojatno da će i nedostasu jedan takov glas. Vjerojatno mi čuvat za ministra. Međutim, realno, mislim da tije listi se istata ta grupa koja što sve to ovo pravilo i zato oni predložuvali su takav tip na kampanja. Sve prvo su kampanja, su kampanja da vidite, će go imate isto to ovo, samo ništa poveće od ovo što do svega go imate. Nije, ovdje imamo peta brzina, su istite tije luđe, nije ništa nevenujame u cijela ta rabota, vidjet će, smeta me da ovo što do svega upraviti, me biće mnogo dobro. I zato animna ta kampanja čudi su takva te nasilja, su istite luđe i svi kako što smeta da ovo što go pravile je dobro ili ovo što treba da ima od toga dobro, to samo što je malko poveće kriminal, malko poveće ovakvo obvinitelstvo kako na Zrljevske, malko poveće ovakvo sudstvo kako što se gašta to, malko poveće ovakva nesloboda na medijima, malko poveće pozajmuvanje na pari od stranstva za pokrivanje na penzije i na socijalne. Togaš, oni se vistinsko to društvo koje što treba da dobije do verbata za ovo što go bara. I od tamo ne je ništa čudno što ono što go spomena i Sašo. Krajnje to društvo, krajnje se ne se imenovo, ostanova tamo od Zingu. Razviješi, koji što treba da bide predstavnik na nekakva konzervativna partija, a koji što ušte na vreme to Đoko Marjanović go nekuvaše feudalen socijalist. Da, na Zingovo, sada sam go imame domna Lilijana Popovska ne. I miletična srpska vrna stranka. Jas, apsolutno, znači ja zborom sega za ova strana kao što go imate ovako Zingo, go imate Andi Bajram i go imate ovako što sega titovite levi sili. Pazi. Ako je to praktično neki tip na ideološka konglomeracija koja što nešto će dati nekakva čista ideološka prikazka za... Mislim da to je potpuno besmislica. Sada sam napravi nešto drugo. Sada sam se ovide da gi priključe u rampu na svoje liste pred se simbolite na ono što predstavljaše otpor i revolucija. Ima predstavnik na studentskoto odviženje, koji što je simbol na studentskoto odviženje, na studentskite protesti, ima predstavnik na šarijata revolucije, o Pavle Bogojevske, dozvolite, što беше основната ideja. И втората работа е, među другото, predstavnik на интелектуалците. Od političkite partije i koalicije koja što imaše, nema tuka nikakve dopolnitelne promjene, osim Liljana koja što pred dve godine praktično je napušte društvo na Grujevski i koja što neizinata partija na zelenite na neki način ima jedno svoje autentično glasačko tijelo koje što često pati glasa samo za sebe. Na lokalnite izbori, na posljednjite lokalne izbori od 2013. godine, on nastati samostalni ostali 25.000 glasova. И во таа смисла, мислам дека во тоа друштво, практично само грешката беше и јас лично, не се јасно да ме праша сега, че кажа, што ќе ви така, на тоа ме Драгиша Милетич. Драгиша Милетич, ви сте направи една гадна работа за време на тие локалните избори, независно тоа колку се оцени тамо дека он може да помогне нешто во додевањето неколку гласа во рамките на партијата, мислам дека и без него таквата коалиција ќе беше прилично хомогена, ќе беше сосема овако што е оправдана во Македонија. Тоа е една мала реакција. Дали дом припаѓа на таа или не припаѓа на таа страна. Значи, дом по излегувањето од владата на ВМРО ДПМН има јасно профилирање како зелена партија. А по проекциите на јавност? Со јасно настапување за мене, ако е дом зелена партија, не гледам идеолошка пречка да биде во коалиција со левичарска партија. Од друга страна, не можеме да збориме дека на листата на СДС има представници на студентски пленум. Студентски пленум не ги избра представниците. Ги избра СДС. Се угради студентскиот пленум. Значи, имаше едно сопштение. Што, извинете, значи, јас да бидам представник на некој тука, треба некој да ме избере. Зборувам за символика. Не. Ама тоа се две различни работи. Не, ама треба да бидеме внимателни во потребата на значењата. Ајде, значи, што зборувам? Не може некој да представи Македонија ќе представи некој во Њујорк како Македонија го избрала. Значи, не може некој што се сам прогласил да биде представник. Во политиката се влегува... Се влегува во политиката. Значи, тоа не е представник на студентски пленум. Затоа што студентски пленум не влегува во коалиција со СДСМ. Точно, не е влегува. Не е влегува. Значи, да расчистиме таа дилема. Јас го поздравувам учеството на Павле и другите на листите на СДСМ како квалитетно напредување. Меѓутоа, да расчистиме дека никој некого не избрал
таму туку е да сам ги избрал тие луѓе. СДСМ не е во коалиција со студентскиот пенал. Ако тоа ви значи нешто. Абсолютно. И ја не го тврдам тоа. Јас зборувам една работа, дека присуствувањето на листите. Вие имате можности да внесувате луѓе кои што со влегувањето во партијата или на листите ќе очекуваат да создадат некој тип на име и кариера, или пак име или кариера која што е создадена низ нивното учество во некоја од невладените организации, некакви протести и така натаму, ги внесувате на листите со цел да симболизираат дека тие се дел не нивните организации на кои што ти им припаѓаат, туку нивната индивидуална борба е дел од она за што сака да го постигне Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Значи, во политиката имате символик. Јас затоа мислам дека овој тип на символично представување, тоа не е она што го имаш ти како енергија внесено внатре во самата партија, на листите и така тоа. Точно е, нема коалиција со студентскиот пронум, нема коалиција со Шарената револуција. Али символиката е многу важна да знаете дека вие го му давате, ако ништо повеќе, признание на оние кои што ги правиле тие протести. И втората работа, едноставно сакате да го задржате нивната автономност како фактор кој што утре и СДСМ, ако стане власт, ќе може да го коригира за штетни политики кои што тие ќе ги оценат како штетни. Како студентски племен, како Шарена револуција или како било кое друго граѓанско движење Македонија, што е една нова димензија во политиката на Македонија. Завршна поента. Околу символите и околу реакциите на листите на СДСМ. Затоа што не имаше само за... Имаше, видите, например, значи, таму реакции за Сугаревски, за Ферит Кукич. Значи, ние имаме една ситуација да од скопска перспектива реагираме, бидејќи многу од имињата не ни се познати од скопска перспектива. Јас сум сигурен дека и на СДСМ и во ВМРО ДПМН, јас дел од тие луѓе ги знам, се многу добро познати и признаени од Беровска перспектива, од Гевгелиска, од Охридска перспектива, така да е многу небагодено да очекуваме дека сите на листата ќе ни бидат препознаети и познати на сите нас. На крај на крајшта граѓаните ќе одлучат на 11 декември каде виделе подобен квалитет и тој ќе биде пресекот на што е наше заедничко мислење. Благодарам што бевте дел од 24 анализа. Почитувани, вам благодарам на вниманието. Останете со 24 вести. Пријатно.